tema da je dovoljno široka, ova načelna, što je generalna tema, što je politički reformi u Makedonija, jak ja svedam na последнава фаза и тоа што мислам дека сега ни е необходно, или тоа што се нуди као наводна реформа, а во суштина не е. По принцип постои фасцинација со реформите во целиот посткомунистички свет. Ние не сме исклучок од тоа. Сите држави кои излегува од тој ригиден монопартиски систем помина низ неколку генерации на реформи, за жал некој заглавија во првата генерација реформи, Македонија е една од нив. Првата генерација реформи во посткомунизмот е формалните промени, втората генерација само неколку вистина ја. Вистински ја стигна, кај што станува збор за демократијата како внатрешна потреба на граѓаните, а не како нешто наметнато од надвор. Ние сме уште во првата фаза, за жал не гледам и покрај ова огромна, не само политичка, економска, туку и широка обштествена криза, дека ние имаме предуслови брзо да излеземе од оваа криза. Зошто? Затоа што носечката политичка култура во Македонија смета дека е доволно да направи козметички нормативни промени кои ќе го задоволат Брисел и така ќе прикажеме дека сме во реална демократија. Не постои пример во светот, во ниту една поставторитарна земја која станала демократска, која се подпирала само на нормативни промени. Кажете ми која држава само со промената на нормативата и на законите, без реално практикување на демократијата, станала демократија според било кој стандарди, според било кој класификации. Мојата значи начална теза би била дека Република Македонија не е во ова длабока, најдлабока криза во своето 25 годишно постоење како независна држава заради лошите закони, туку заради лошиот квалитет на политичката каста која ги третира законите како што сака, а често пати и ги избегнува. Значи, законите си се повеќе или помалку во ред, политичарите кои треба да ги применуваат законите, независно за кого станува збор, или да им овозможат на институциите тоа да го прават, тоа не го прават. Напротив, ги притискаат институциите да работат селективно во зависност од најчесто од партиската припадност на тој што би требало да биде процесуиран. Еве еден пример да ви кажам колку ние практично не сме свесни што имаме во законите, а бараме како да го немаме. Значи, опозицијата се уби последниве месеци од докажување дека ни е необходна, јас сум еден од тие луѓе, дека ни е необходна техничка влада. Во нашиот закон за избори стои дека нашиот премиер, што значи и нашата влада, и сега, во изминативе две години минимум, со последните измени на изборниот сет на закони, е во суштина технички премиер. Значи, најмалку три месеци пред денот на избори не може да потпише ништо, значи никаква финансиска компензација која оди надвор од редовните пензија, плати и така натаму, не може да потпише никаков финансиски издаток кој значи отворање на било каков инвестиционен објект во тој предизборен период. Значи, де факто е технички премиер и се наоѓа де факто на чело на техничка влада. Тоа што ние знаеме дека и во време на изборен молк се преземаат некакви градежни оперативни активности или се даваат, се врши откуп на тутун или се даваат надоместоциве на одредени социјални категории, тоа за жал е знак само дека политичката каста на власт не ги почитува законите кои веќе ги имаме. Постои во Законот за внатрешни работи прецизна одредба дека министерот за внатрешни работи како овластено службено лице, како и сите други овластени службени лица во тоа министерство, не може во исто време да биде и министер, односно овластено службено лице и кандидат на избори. Ние последниот пат имавме, актуелниот тогашниот министер беше носител во пета изборна единица и беше министер за сето време. Значи и тоа го имаме, што е сосема окей, меѓутоа немаме почитување на таа законска одредба од највисокото политичко место. Мене ми се чини дека сите ние што сме во некаква опозиција на сега досегашниот режим, без разлика партиски, политички или као индивидуи, имаме најнова фасцинација со документите, со нормативата, тоа е најновиот извештај кој доаѓа од Брисел, тоа е така наречениот извештај на Прибе. Прво, неспорно е дека тој извештај е најостар од сите извештаи кои дошле од надвор, од страна, кон Република Македонија, но повторувам, се што пишува таму, ќе биде само мртва буква на хартија, ако овде немаме луѓе кои ќе го спроведуваа тоа, и можеме до утре да се удираме во град и да кажеме дека овој пат направивме се на хартија, а на терен во животот тоа да биде обратно од посакуваното.
znači režim od kojeg imame instalirano u Makedonija, da ne go demontirame i vi tvrdam deka ne jedan, 101 izveštaj vakov ili postar, kako što je ovo ovaj, i na primjer, nema da ni pomogna dvo ta nasoka, ako ne se svestime i shvatime deka operativnata работа na teren, a ne to što je napišano na hartiji ili u nekoj dokument, može da je napravi ova zemlja demokratska. Evo nekoliko primjeri koji ih zemam od izveštajot, na primjer. Da vidite deka toa je ubava ideja na hartija, međutim ovo praksa može da ne se počitova sosema lesno bez bilo kakva sankcija, ako živijete u ovakav politički sistem kao što žive meni. Vo toj izveštaj stoji deka UBK veli, ima monopol vrst prisluškuvanje to, vo smisla deka site nalozi za prisluškuvanje ili site konkretni prisluškuvanja odat preko UBK, nezavisno da li se raboti kako primaren baratel za prisluškuvanje na nekoj lice, može bi policijata, carinata ili finansijskata policija. I da nema monopol, nije znajem koji je stao prvite luge, ovo site ovije nabrojene instituciji, znači i da ne odi preko UBK baranjato za prisluškuvanje, povtrano kje imamo ovakvi stravični zloupotrebi na toj sistem i gazanje na čovjekovite slobodi i prava masovno, sosema nebitno, da li formalno odi preko mene ili odi direktno tvoje to baranje, kako, na primjer, kako carina ili kao finanska policija. Veli, UBK nema potreba da odi preko mobilnite operatori za prisluškuvanje. Veli, u ovoj moment UBK ima, pribe, veli, ima direktan pristup. Znači, gdje zaobikolu, a trite mobilni operatori. Ne znam, čudno je što nego spomenula četvrti od mobilen operator, do ne odam na aktiven. Znači, gdje zaobikolu, a trite mobilni operatori i direktno ove prisluškuva. I to ne bi trebalo da bide takav, veli, ne zato što treba nalog od tije mobilni operatori, međutim, veli, direktno si go zema pravoto da je prisluškuva bez da gje sapi aktuelnite mobilni operatori koji se su licenca na teritorijata na zemljata. I da ve podsjetam, i da ne je vaka, eve, i da ne gi zaobikolua mobilnite operatori, da ve podsjetam na snimka koja beše vo bombita na opozicijata, vo koja glavniot menadžer na najgolemiot mobilen operator vo Makedonija, vo dogovor so vrven funkcioner na vlasta, veli, дека нема да има проблем со вработените во тој мобилен оператор, сите ќе гласаат за власта, што не го пише ово ни еден закон и што нема никаква врска конечно со прислушкувањето. Меѓутоа, и тие луѓе се на линија со врвните функционери во власта и вие очекувате од такви менаџери кои работат во приватен сектор, кои би требало да бидат сосема самостојни, да го попречуваат ова другото, тие набиваат или собираат гласови во својата фирма за власта. А не па ќе му рече немој да ме заобиколуваш мене кога или фирмава кога треба да прислушкуваш некого преку моеве системи на терен. Прибе вели дека е недозволена фамилиарната блискост меѓу неколку меѓу врвни функционери, и вели тоа отвара сомнеш за можен судир на интереси. Еве конкретно да разговараме. Првиот човек на тајната полиција месец дена не е на таа позиција. Новиот човек, веројатно чие име него не знаете, е тамо, формално. Еве, колку скоро месец дена. Мисли ли било кој од нас, што сме биле жртви на тоа прислушкување или оние кои не биле, значи сите здраво разумски граѓани ги прашувам, дека прислушкувањето престанало, затоа што сега во моментов немаме фамилиарна блискост? Ја ви кажувам дека опозицијата има докази, дека и сега првите луѓе на опозицијата и на граѓанскиот сектор се прислушкуваат. Нема фамилиарна блискост. Оваа пракса у кој закон ја пишува? Джабе ви е тоа што прибег го пишува, ако на терен ситуацијата е обратна. Вели, Комисијата за надзор на УБК и на АР во собранието не функционира затоа што ја нема опозицијата во парламентот, од тамо доаѓа и првиот човек, вели, и формално не може да се состане, ниту да има кворум, ниту да издаде извештај, што е законска обврска, и ние сите паметиме, допред година и нешто, кога опозицијата беше внатре, истата опозиција беше и го имаше и првиот човек на таа комисија која требаше да ги следи, да ја следи работата на овие две служби, немаше суштински отчет во тие две, во таа комисија, од тие две служби. Ниту еднаш, повторувам, пред таа комисија во собрание се нема појавено изминативе 7 или 8 години првиот човек на УБК, честопати и законската обврска за годишен извештај кој треба таа комисија да го разгледува на затворена седница, не им беше доставуван, па после интервенција од месеци и месеци нешто им беше напишано. Чи може да замислите, имавме пред два дена шокантно сведочење на омбудсманот, кој нешто слично сведочи, вели побарав за еден случај информација, на писмено ми беше одговорено, на писмено од УБК,
Znači, citiram što veli ombudsmanot, nemoj poveće da ni se obraćaš s ovakvi baranja za informacije. Veli, podatom u prive veli ne jas. Veli, potreben je nalog za prisluškuvanje i za ta rabota treba da se odi preko onije koji se zakonski nadležni, izvršen sudija, obvinitel, koji treba da gi ubediš da ti izdadat nalog, ne može kako jedno vreme ubaka kogo saka da ušteka i da prisluškuva. I evo vi gi dokazite koje opozicija ti gi objavao 8 meseci nanazad, za prisluškuvanje to su godini nanazad. Nitu jedno tije ne je so pismen nalog izdaden od istražen sudija ili obvinitel, se je to aso verbalen nalog od šefovite na UBK i na vladata. Duri postojat seriozni indiciji deke i ova što je prisluškuvanjato na liderot na najgolemata opozicijona partija, za koji ti je vela deka je so nalog, je navodno so antidatiran nalog za prisluškuvanje. Či so godini je prisluškovan i svega od koja izlaze aferata vo javnost, mora to nekako da se pokrije normativno, zakonski, i ti je antidatirat nalog za njegovo sljedenje koje gi počito ovije standardi da se dobije od izdržen sudije i od ovinitel, koji navodno prethodno bile ubedeni deka to je čovjek je opasen za državata. Ima jedna mnogo jasna rečenica u izveštaju na pribe, koja gi objasnuva site ovije naši dilemi. Ako neko je uopšto misli deka preko dokument kje staneme demokratija, da ja nema ta iluzija, sami od pribe u izveštaju odveli, decidno veli, Македонија генерално има добар сет на закони и вели, има значителен број на квалификувани судии и обвинители. Чи вели, имаме ние луѓе. Само политичката власт, врвотна власта не им дозволува тоа нивно знаење, тие нивни вештини, тоа нивно разбирање на законите по кои треба да работат, да го применуваат. Чи не е дека ние немаме луѓе кои го знаат законот и не знаат која е процедурата. Него врвотна власта, мимо сите закони, мимо се што е напишано на хартија, им вели да постапуваат спротивно од тоа заради задоволување на нивните политички интереси и цели. Има една, значи, крај, ја би го нарекол крајен, еден екстремен случај во кој извештајот на Прибе споменува сериозни сомнежи дека дури и така нареченото електронска дистрибуција на предметите во судовите е манипулирана. Ше велиме, дајте луѓето да немаат удел во тоа, него стиснеш на копче, преку компјутер и кој предмет кому оди, на кој судија оди, нема тука никакви, нема пристрасност. Вели, постојат сомнежи, вели Прибе, кој дојде овдека 3-4 пати и ги научил тие работи, а ние ги живееме со години и години, вели, постојат сериозни сомнежи дека и тој систем за електронска дистрибуција на предмети е манипулиран. Ше уште еден доказ за првишната теза дека едно е што пишува на хартија, друго е што се случува на терен. Конечно, на кој, во кој закон пишува дека можеш да оценуваш вработени во администрација со место, со напредување во служба, со губење на место? Кај пишува дека можеш да купуваш избирачи? Значи, изборната корупција е кривично дело. Постои цел сет на кривични дела во посебна глава на изборниот законник, наречена изборни кривични дела против изборите, со запретени високи казни. И повторно ние тоа го сведочиме, че го имаме во законите години и години наназад, некој од нив се од 2002, од таа измена на кривичниот законник, значи 13 години наназад се на хартија во закон, и никој до сега не е осуден по тие дел. А не само последни еден или два изборни циклуси. Во делот на медиумите, прилично извикана тема и во извештајот на Прибе, и во нашите дискусии во последно време, и ќе биде, за жал, моја проценка е таква. Постоеше закон, донесовме закон за да се оневозможи концентрација, така наречена концентрација на медиумите во раце на исти луѓе. И допред 2-3 години имавме двајца собственици на битни медиуми со национална фреквенција која беа дел од владеачката политичка коалиција. Поради тој закон, на притисок на европјаниве, овие ги отстапија своите места на сосема други луѓе, значи се промени собственичката структура во формална смисла, уредувачката политика стана полоша. Не се подобри, стана полоша. Значи, во законот пишува дека ист човек не може да биде во политиката, на власт, и не може да биде газда на медиум, и тоа не е така се на хартија, во пракса знаеме како е. Најлоша позиција во Европа, во делот на медиумите, има Македонија, и ние сме на дното на светската листа на слобода на медиуми, со вакво законско решение. Тоа никој не го е сапи тоа законско решение. Да завршам,
Македонската криза има две компоненти, од кои втората е, по мене, дури побитна од првата. Постои политичка, колку што ја можам да видам, и правна компонента. Опозицијата, комплетната опозиција, мора да инсистира посебно на правната компонента, во превод на содржината на лентите. Инаку Македонија никогаш нема да биде правна, демократска и слободна држава, никогаш нема да биде европска демократија, ако не инсистира на правната компонента. Да преведам сосема практично. Вие може да добиете политички избори и да добиете политички легитимитет, ако изборите се, разбира се, фери демократски релативно. Но вие не можете да владеете ако сте криминалец. Блиското соседство, тоа е точно типичниот пример на Хрватска. Значи, Санадер беше високо корумпиран, инако ги доби изборите, доби политички легитимитет, отстапи заради таквата коруптивност и истата партија продолжи да владе, само со друг човек кој не беше корумпиран. Ако Македонија мисли дека може само со избори да добие релативно чиста, во оваа смисла, политичка власт, а ова другото да го стави на маргини и да го остави на овој ваков нереформиран правосуден систем, ние ќе се залажуваме уште не години, децении,